Ристајце! О, Ристајце! Се прави не слуша. Ристајце, ја излези да не ти влезам јас. А, пак ти. Јас па се чудам кој ќе биде ако не та. Ета, одамна не си дошла. Ај сега кажи, кај удрил громот? Уште не удрил никаде, ама ако ќе удри, по глава ќе те тресне тебе. Ај сега кажувај за која кавга си дојдена. Немам ја време, имам многу работа. Ау. Ау. За петелот. Што? За петелот. Кој петел? Вашиот. Мојот петел, златен петел. Еге, ајде да, ајде, кажувај што петелот. Што петелот? Знаеш што направил? Се што можел и се што сакал направил. Влегол во бавчата, од магданосот нема ни коренче. Невенот нема цветои, нема листои и корени нема. А за зумбулите да не ти кажувам, вака се раскинати сите, ето да знаеш да си го прибереш петелот. Ако не сакаш, кај мене на ражен да го видиш. На ражен да го видиш. На ражен. Ја, на ражен, а? А ти, мори, прасето ваше? Ваше едно прасе, знаеш што прави кај нас? А? Не зумбули, не невени, туку кромиди, пиперки, зелки, лукови, абе се пуздер направило, се ми изело. Е тоа вашето прасе. Како не ти е срам да го спомнуваш прасенцето? Тој твојот знае што му направи, знаеш. Знаеш. Земал мотика, го удрал по грбчето, го удрал, го удрал, го удрал, вака го расекол. Поарно да земел нож и да го заколи, а не вака грбчето резанки да му го прави. Да, ќе ми зборува мене. Ќе се расплачам. Прасенцето на резанки. Слушај ти! Што? Да си го затвориш тоа прасиштето ваше, ако не сакаш да го видиш печено. Слушај ти јас! Ајде, ајде, те чекам, те чекам. Кажувај, кажувај, ајде, те чекам, те чекам. Ќе чекаш, ќе чекаш. Со будали како тебе ќе се расправам. Ау, ти па мислиш па јас па будала сум, леле, уште еднаш ако ми се појавиш. Абе, пуздер ќе те направам, бе, бе, куќата ќе си ја згрешиш. Ау, леле, која ќе ја грабнем, не можам да ја гледам, бре, каква е. А? Марко? Марко, бе? Ама, бе, Марко, бе, крали Марко да беше, ќе кажеше здраво живо, бе, што бутур ти е, бе? Мене ми зборуваш? Е, не, на грбот твој му зборувам. Побргу ќе ме разбере грбот твој отколку лицето твое. Абе, види, поарно да не ми го видиш лицето, оти ако се завртам да ми го видиш лицето, тоа ќе ти биде за последен пат, така да знаеш. Што рече, бе? Абе, немојте, абе, бе, да ме отепа сега човек, тука не ќе можам да знам да му кажам што лошо ти направи, бре. Прашај си го магарето твое, тоа знае. Магарето мое да го... Абе, колку што знам јас, моето магаре на никого никогаш досега му нема беда направено, бре. Абе, тоа е поумно од човек. Поумно, поумно, ако тој човек се вика Танас. Абе, то твоето магаре вчера ми влегло во дворот и цел двор ми го испосрало, така да знаеш. И ти го испосра дворот, а? Абе, сабајле на нужник тргнав да одам, вака се напрци со мојот од лајната. Слушај ваму, моето магаре не сере по туѓи дворови. Шо праите, бе, вие? Шо праите, бе? Пак се карате, бе? Добро, бе, има ли поминато три дена во село, никој да не ве чуе да се карате и да се расправате, да се редерите тука? Што сакаш, бе, ти? Што сакаш, бе? Дај, дај си, врви си по патот, врви си. Ти со ламбета ко си вадиш очите, ти се меша некој. Врви си по патот. Чекај. Ајде вие двајца сега вадете си ги очите, мене за денеска ми е доста со Чекај, бе, чекај, бе, шо, бе, чекај, бе, абе, шо, чекај, бе? Бе, ти ме застана мене и сега бегаш. Абе, ете ти го него, со него каве се расправи, со стај ме мене, а? Шо? Бре, јас си најдов друг. Би ти најди си друг, со друг да се расправаш, оти со мене. Ме застана со мене да се расправаш. Чекај, бре, чекај, бе, Марко. А добро, шо беше сега работава, шо беше расправијава? Извини да ти кажам, тебе да ти кажам шо беше расправијата, па дојдеш таму во меана, мене да ме раскажуваш. Оди раскажувај во меаната, ти со ламбета шо си вадиш очите. Ај, со здравје. Е, добро, бе. Шо ќе беше ова во нашево село Кучкоец, бе? Абе, не бадијала галиба, името му го клаа, секој на секого лае. Абе, три дена нема некој да не се искара. Бре, дали водата е таква, дали авата е таква, или некој магија им фрли, бре, уште до тепачка да не стасаат. Бре, Господ да чува и да брани. Шо правиш тука? Коприви бериш? Коприви? А. Кај гледаш овде коприви, коприви? Дојдов да го барам оној мојот. Ке се стемни, а магарето го нема. Го нема. Сите си дојдоа. Сите. Си дојдоа свињарите. Си дојдоа говедарите. Си дојдоа овчарите. Луѓето од поле почна да се прибираат. А нашето магаре уште го нема. И затоа дојдов. А да му кажеш ти на овој мојот да го побара магарето, а? Јас? Ако влезам јас во меана, кој ќе ме види, кој ќе ме подбере со камења, долна река ќе ме отера. А? Еј, слушај, не бери гајле ти. А? Ој си дома сега, јас ќе појдам и ќе му кажам него, а и знам кај е вашето магаре, ќе му кажам да го прибере. Е, знаеш кај е? Знам. Па кажи кај е, јас ќе си го соберам. Не, не, види сега. А? Ти сега ќе си одиш дома. А? Тоа си е машка работа. Еве, јас ќе одам и ќе му кажам. Ме разбра? Ти сега оди си дома. Ти ќе одиш ќе му кажеш. Ќе му кажам. А, гледам јас дека овде сега ќе има голема кавга, затоа поарно јас да си одам дома. Ај. Танасе? Тука си, бре? Тука сум. Тебе те бара. Од тебе? Абе, жена ти те бараше, беше тука пред меанава. Ама рече не смее да влезе во меанава, оти ако ја видиш тука со дрва и камења ќе си мавал по неа до Долна река. Ами како? Си знае таа. Шо бара жена в меана, бе? Чекај, ти рече зошто ме бара? Дошла да ти каже оти ви го нема магарето. Уште не се вратило. Како, бре, не се вратило? Тој и такво нешто досега нема направено. Марко му уште пред да се стемни си е дома. А, ќе морам да одам да го барам. Не. Не оди да го бараш никаде, оти нема да го најдеш. Оти магарето твое в затвор е. Кој, бре? Моето магаре в затвор? Абе, каков затвор, бре? Абе, знаеш ти сега каков затвор? Види, шо е право, право е. Падарите го фатиле на дело. И сега е в затвор. Го затвориле кај ова другата стока што има напраено зијан кај што ги затвараат. А, не. Ова некој мене за инат ми го има направено. За инат, за да ми направи пакост. Абе, моето магаре е умно магаре. Не прави бели. Абе, види сега. А? Ако никој не те тужел, утре може и ќе си го земеш магарето. Ама ако те тужел некој, да знаеш, може и глоба да платиш. Еве, јас не знам сега каде, како го фатиле. Ако знаев, ќе ти кажев. Меанџи, утре ќе ти платам. Сега морам да одам. Место не ме држи. А, керата, а, керата. Кметот ќе ми зеде. Денеска начисто ќе ми зеде. Ајде. Абе. Знам јас кој го тужел, ама не сакав да му кажам. Оти ако му кажам, ќе појде кај него, ќе ја направат големата, а бога ми може и до тепачка да дојде работата. Кој го тужел, Марко? Од кај знаеш? Е, многу е тешко да погодам. Дење ноќе се караат. Меанџи, дај бе една ракија. Е, убав Марко мој, златен тој. Знаеш дека доаѓам да те земам, а? Рикај, Марче, рикај! Сите да слушнат за неправдата што ни ја направија на двајцата. Голема грешка. Голема грешка е направена, господине кмете, со мојот Марко. Тој не е кабает. Оградата била скршена, падната и влегло магарето. Значи, Марко мој не е кабает. Па затоа те молам, ако сакаш, да ми го пуштиш Марко мој да си. Ти знаеш, господине кмете, дека јас сум многу сиромав човек. Не ми чини работата без мојот Марко. Јас со него носам дрва, али со дрвата палам фурна, луѓето печат леб. И така заработувам паричка, господине кмете. Никаква штета нема направено мојот Марко, господине кмете. Ми влегло, влегло, ама ништо нема изедено, ништо нема изгазено. Пасело од ливадата. И те молам, те молам, ај пушти ми го мојот Марко, господине кмете. Абе, ти сакаш да те пикнам таму долу кај него? Да ме пикнеш, господине кмете, да ме пикнеш, со тоа што ќе ме пикнеш, поарно ќе ми направиш, оти мене пет пари ало ми е без Марко мој. Тој куќата ми ја рани. Е, да го видиш од некоја страна и да го чуеш, Марко мој, да го чуеш само како милно рика, абе не рика, пее, ме весели, и како часовник му е на целото село, господине кмете. Затоа те молам, пушти ми го Марко да си го земам, а? 100 гроша глоба да платиш, па да си го земиш. Аман бе, господине кмете, 100 гроша? 100 гроша. Толку? Ај со здравје. Ама бе, како бе? Абе, Марко, Марко. Рикај, Марко мој, рикај, братче. Двајцата да рикаме, ти таму, јас ваму. И а, и а, и а. Нека се радува кметот. А, моли мајко, 100 гроша. Кај да најдам 100 гроша, што да правам сега? Марче мој злате, у мен тој. Е, не сакаше да ми каже во која бавча влегол. Ах, Марче мој златен, Марче мој. Танасе! А? Шо направи кај оној проклетник? Ти го врати магарето? Од кај знаеш, мори, ти, Рајно, за моето магаре, а? Па цело село знае, а јас да не знам. И знаеш што? Ич не е убаво од Марко што ти го направи тоа. Му влегло во гравот. И што ќе му направи на гравот? Марко? Велиш, Марко ми го има направено ова? Абре, абре, како не ми текна порано, бе? Ама, ќе види тој сега, ќе види, ќе чуе што треба и што не треба. Е, сега ќе види. Е, чекај, Танасе! Ама имам уште да ти кажувам. Танасе, чекај! Кај тебе сум тргнат? Ка не те е срам, бе? Абе, срам да ти е, бе. Абе, ти немаш ни срам, ни перде, бе. Абе, знаеш ти дека тоа магаре мене куќата ми ја рани, бе. Тоа да му го кажеш на кметот, а не мене. Му го кажав, ама како на камен да сум му кажал, бре. 100 гроша глоба ми побара, море, еј, 100 грома да го фркнат, та и тебе, та и него да ве тресне, бре. Абре, магарето не чини толку грошови, бе, море. Е, тоа веќе не е моја работа. Ќе беше твоја да беше чоек, бе. Абе, оди додека има време, оди кажи му на кметот дека магарето мое не ти направило никаква штета, бе, и да не бара 100 гроша глоба. Јас не сум барал мене да ми се плати. Кметот така реши. Кметот, а? Кметот, а? Море, море, да пукне, да тресне, бе. Сега ќе му се вратам, сега ќе му се вратам. Е, ама да мислеше кој му даде име на магарето Марко. Знам зошто му го даде тоа име. Сакаше да кажеш оти јас сум магаре, нели? Оти не го крсти Трајко, Петко, Харалампие. А? Е, на, е, сега така и ти треба, е, сега ќе видиш, а? Како да влезам? Како да одам кај тој намуртен кмет? Намуртен како Стара планина. Само фучи со носот и чита. Рикај, Марче! Рикај, Марко мој, нека разберат сите за неправдата што ни ја прават. Рикај! Еве го овој, не рани мајкото. Не треба да доаѓаш. Глобата веќе ми е кажана. А ти колку пари ќе земеш од глобата, а? Ти, бре, плати 100 гроша кај писарон. Аман, господине кмете, не ми ја земај душата. Па јас со Марко мој носам дрва, ја палам фурната. Луѓето печат леб кај мене во фурната за ситни пари. Кај да ти најдам 100 гроша, бе, кмете, бе? Па јас за 100 гроша ќе купам две нови магариња. А, е па, што си дошол кај мене тогаш? Оти си го сакам Марко мој и ја сакам правината. Оти да знаеш, кмете, ако не ми го пуштиш Марко мој, ќе се жалам на повисоко место. Кај кого, бре, ќе се жалиш? И за што ќе се жалиш? Марко, ај погледни ме во очи. Ај, кажи сега тука пред кметот, мојот Марко, кај влегол и што изел? Кај мене влегол, во мојата нива влегол. Полојна нива со грав ја изел и појќе, и појќе. Ај сега оди жали се. Ќе се жалам кај тој што знае, што е умен и што е прав. Така да знаеш. А ти, кмете, оди сега да го прашаш и даскалот, и попот да го прашаш, тие ќе ти кажат оти ти галиба не знаеш. Магаре, не јади грав. Кажи сега таму да ми го пуштат мојот Марко и од сега натаму нема моето магаре да го вика Марко. Зошто? Оти не сакам да го носи твоето име. Пу! Бе, навистина, како не се сетив, јас сум поголемо магаре. Не се сетив за грав. Марко, ја згрешивме. Има една работа што треба да ја запаметиме. Вистината ти е како водата. Водата сега може да биде некаде во планинине, па да се втурне во река надолу, дури и во некои карпи. Ама, кога и да е, еден ден вистината ќе се појави горе. Ајде, златенце. Е. Така ти е тоа, Марко мој, во животов. Правината ќе врти, ќе сучи, ќе се прпелка, де угоре, де удолу, ама кога тогаш ќе излезе на виделина. Ајде се оди, ајде.